После долго време одложување и само еден месец пред планираното представување на вториот електричен модел, Форд во својата фабрика во Келн, во која инвестираше 2 милијарди долари, започна со производството на европскиот Експлорер. Овој момент не само символично претставува значаен пресврт на марката на патот кон нејзината иднина. Целиот процес на производство е високо автоматизиран со вештачка интелигенција и околу 600 роботи, што го гарантира квалитетот на возилата кои ќе излегуваат од погоните каде досега се правеше Фиеста. Заслуги ќе има и Volkswagen, кој согласно меѓусебниот партнерски договор ја отстапи електричната платформа од ID.4. Неа инженерите малку ја модификуваа повеќе да одговара на духот на возилата на Форд, додека дизајнерите пак се потрудија да испорачаат сосема поинаков изглед. Така, Експлорер настапува со сопствен карактер, поддржан со три погонски групи со моќност меѓу 170 и 340 коњски сили и автономија до 600 километри. Цените стартуваат од 42,5 илјади евра.